Гласна музика на улицата Пети Конгрес во Штип долго време ги вознемирува тамошните жители. Како што велат пред камерите на Имнет телевизија, не можат да излезат во двор да отворат прозорец, бидејќи по цел ден и до доцните вечерни часови гласната музика постојано се слуша. Бараат надлежните да преземат мерки да се реши овој случај со кој се соочуваат со години. Ние имаме право да бидеме заштитени од прегласните и ужасни музики од нашите соседи што се пуштаат во текот на цел ден. Во двор не можеме да седнеме, принудени сме затворени да бидеме со затворени прозорци дома. Полицијата го игнорира овој терор. Еве, ние јавно бараме одговор кој може да се справи со ова лудило. Правилникот за гранични вредности на бучава во животната средина утврдува максимални дозволени нивоа на бучава во различни периоди од денот и во зависност од степенот на заштита на подрачјето. Прекршувањето на овие гранични вредности може да резултира со административни санкции. На пример, за правни лица кои не преземаат мерки за заштита од бучава, предвидена е глоба од 3000 евра, додека за физички лица глобата изнесува 500 евра. Жителите од улицата Пети Конгрес во Штип со гласна музика се соочуваат секојдневно. Ние сме нови во ова маало, кое што ние дојдовме, нели, купивме куќа за да имаме мир, а миро во овој предел е нарушен. Значи, секој индивидуа има право на мир, на семеен мир, има право сега како што е летно време да се излезе надвор, тај мир ни е нас ускратен поради тоа што некој секојдневно, без срам, пушта гласна музика и таа гласна музика е ромска како прво, кој што тоа депресија, тоа е ходајоча депресија тука. До степен што веќе не е издржливо, дури јас пред некој ден беше реагирала, како комшиите нели се имуни, ама мило ми е што испадна дека комшиите не се имуни, дека не само јас реагирам на истиот проблем. Не можеме да отвориме врата, не можеме да седнеме надвор, значи ќе дојдат фамилиите да се видиме, не можеме муабет да се направиме, значи секој ден ние си имаме приватни обврски. Секој ден кај на нас не ни е до музика. Значи, едноставно јас сум човек кој што го почитува миро и го сака миро. Сакам кога излезам на терасата да е мир и тишина. Тоа е еден ден, втор ден, да, ама ово е константно секој ден, ден и ноќ. Од секторот за внатрешни работи Штип истакнаа дека се преземаат мерки и активности во врска со настанот. Велат секое вознемирување со гласна музика да се пријави на бројот 112 и веднаш ќе се реагира.